Состојби, предизвици и перспективи во современото воспитание и образование е темата на денешната меѓународна научна конференција што започна на Штипскиот универзитет Гоце Делчев. За оваа конференција пристигнаа 53 научно-стручни трудови кои што третираат актуелни прашања од сферата на образованието, посебно проблеми поврзани со променетите улоги и новите улоги на наставниците, интервенциите во програмите за основно и средно образование. Почестите средби со колегите од регионот, но и со колегите од средното и основното образование се императив за доследно следење на новите текови во развојот на образовниот процес, едногласни се учесниците на конференцијата. Ние всички живееме в едно много динамично Живееме во динамично време и промените одат пред нашата мисла. Најнапред мора да го осмислиме тоа што се случува, а потоа да им го пренесеме тоа мислење на нашите студенти и колеги, за да можеме подобро да ги запознаеме децата и да влијаеме на нивниот развој и воспитување. Да помагаме во тяхното развитие, во тяхното воспитание и образование. На конференцијата се дискутираше за неопходна наобразба и на така наречените проактивни чинители во образовниот процес. Ali danas mi smo više fokusirani vezano za današnju Денес сме фокусирани на младите активни спортисти кои се физички многу спремни, но им треба подобро образование. Значи, работиме и на физичкиот, и на образовниот, и на воспитниот сегмент. Kako bih rekla, aspektu njihovoga života. Денешната меѓународна научна конференција е шеста по ред. Организатори се универзитетите од Македонија, Хрватска и Бугарија. Научниот собир ќе трае два дена, а домаќин е Факултетот за образовни науки при Штипскиот универзитет Гоце Делчев.